Општина Прилеп по втор пат оваа година во соработка со приватните стопански компании Гентерм Македонија, Конфи Ангел, Стопанска комора на Македонија, Мермерен комбинат, Прилепска пиварница, конфекцијата Кули, ветеринарна клиника од Прилеп и ВИК, организира рекреативно донаторско трчање за лицата со церебрална парализа. Рекреативната трка, односно рекреативното дружење ќе се одржи на 30 јуни, во 19 часот во недела и целта е да се соберат што е можно повеќе средства за лицата со церебрална парализа, односно бизнис секторот, заедно со граѓаните на општина Прилеп и јавните претпријатија, односно јавните субјекти, заедно рекреативно да се дружат и да направат нешто добро за општеството, а истовремено да се покрене свеста за болеста церебрална парализа, односно за лицата кои боледуваат од церебрална парализа и со пречките со кои тие се соочуваат. Изминатата година се отвори и првиот центар после Скопје во Република Северна Македонија за лицата со церебрална парализа, кој се до денеска функционира одлично. Средствата кои беа собрани минатата година со оваа трка се искористија за реновирање на, односно доопремување на сензорната соба во самиот центар и купување на други потребни реквизити за дечињата и за лицата над 18 години кои го посетуваат, односно штитениците кои го посетуваат центарот. Чест ми е што во име на Гентерм Македонија втора година поред го повикувам целото население на Прилеп да земе учество во оваа, еве, веќе преаѓа во традиционална трка, која нема никаков такмичарски карактер. Се работи за апсолутно донаторска трка. Средствата кои ќе бидат обезбедени од оваа трка ќе бидат наменети за лицата за кои нашите соседи, нашите пријатели, на кои секако тоа им е повеќе од потребно. Така да, мило ми е што оваа година огромен дел од бизнис заедницата на градот зема учество и се надевам дека од година во година ова ќе биде се подобра и подобра и помасовна и помасовна. Така да на овие наши соседи кои реално имаат потреба од помош, ќе успееме бар малку од малку да им го разубавиме секојдневието и да им го олесниме. Така да, би сакал отворено да ги повикам сите граѓани на Прилеп и околината да земат учество, да со еден мал придонес успеат да ги разубават тешките денови на нивните соседи. Стопанската комора на Македонија, преку компаниите членки на Регионалната комора Прилеп, активно учествува во поддршката и организацијата на овој настан, како минатата година, така и оваа година. Со тоа компаниите од регионов уште еднаш ја потврдуваат својата хуманост и својата општествена одговорност. Се надевам само дека до година масовноста ќе биде се поголема и посебно покрај, да речам, домашните, и тие се домашни компании, меѓутоа посебна благодарност до компаниите од ТИР зоните што активно учествуваат во овај настан. Можам да кажам дека Прилепска пиварница има развиено голема поддршка и пријателство кон лицата на кои им е потребна помош, особено кога станува збор за дел од нашите сограѓани. Многу пати до сега низ низа акции и донации Прилепска пиварница има докажано и покажано нејзината општествена одговорност. Токму затоа можам да кажам дека особена чест и задоволство ни е што може да се вклучиме кон оваа рекреативна трка, токму за да може да им подадеме рака на лицата со церебрална парализа.